Isto, problemi so želudnikot za koje je potreben redovan lekarski nadzor, Boki 13 može da izbega. Смета по високиот апелацијски суд, откако тој вчера пред судиите објаснуваше дека е во живото загрозувачка состојба и мора да престојува во болница. Жалбата му е одбиена ден откако апелација одлучи и екс-шефицата на СЈО Катица Јанево, сомничена во рекет, достане во истражниот затвор во Шутка. Јанева не застанува во правната борба за излезна слобода, а во апелациониот суд стигна нова жалба од адвокатите по одлуката на кривичниот суд да и се одбие гаранцијата која е понуди Јанева за укинување на притворот или за замена со куќен. Кривичниот суд ги одби двата стана на синот и ќерката и уште еден стан на член на потесното семејство. По разгледување и ценење на предлогот и мислењето од надлежното обвинителство, судија на претходна постапка донесе решение со кое предлогот за укинување на мерката притвор со определена гаранција се отфрла како недозволен, а предлогот за определување мерки за предпазливост се одбива како неоснован. Додека папката со предметот рекет ги шета двата суда и обвинителството, ниту кривичниот суд немаат прецизен одговор како во јавноста протекуваат и се тргува со службени документи од предметот рекет. Председателот на судот Иван Џолев разговарал со вработени кои имале пристап до материјалите и ја променил праксата со транспорт на документите. Јас големивме безбедноста. Сега папките и ковертите ги лепиме со селотеп или ги затвараме со зип трака, а во доставницата се впишува во каква состојба се предадени. Од СЈО 4 години чувавме доверливи материјали и до сега не се случил ниту еден ваков инцидент. Оценката за обвинението за организаторите за 27 април, меѓу кои екс-премиерот Никола Груевски денеска влегува во АКМИ системот за да добие судија, откако било позитивно оценето, а за десетина дена и првото рочиште, соопшти Џолев на денешниот брифинг со новинарите. Околу предметот Империја на екс-СЈО, судот го прифаќа властувањето за обвинителката Лиле Стефанова, која продолжува да го води предметот, во однос на осомничениот Орце Камчев, одново потврди дека неговите два пасоши се во судот, а времениот документ со кој тој патува изминативе 7 месеци му истекува на почетокот на ноември.